Пречистителната станица за отпадни води за град Струмица ќе се изведува преку донација од Европската Унија и тоа преку ИПА фондовите. Планирано е тоа тие активности да мислам започнуваат поинтензивно од оваа година со тоа што веќе ангажиравме консултант кој што ќе ги изведува сите технички активности во смисла на припрема на техничка документација, физибилити студија и за таа намена ангажирана е фирмата Нирас од Данска, кој што исто така ќе биде платена преку донација од Европската Унија. Активности кои ги вклучува, што треба да ги изведе ова фирма се физибилити студија, идејни проекти за пречистителната станица за отпадни води. Со активности започнуваме овие денови, со тоа што ја снимаме канализацијата во Струмица, и зашто за потребите за физибилити студијата треба да изработиме хидролички модел на канализацијата. Ако се оди по планираното, некаде до март-април наредната година треба активностите со припрема на техничка документација треба да завршат и после тоа се оди со и исто така треба да биде припремена и тендерска документација и после тоа се оди со апликација до Европската Унија. Овие пари за Струмица веќе се одобрени, меѓутоа за да се доделат, проектот што ќе го прима припрема консултантот треба да биде издржан и технички и финансиски. И некаде, со градежни активности планирано е да се започне кон крајот на 2015, почеток на 2016 година. Пречистителната станица за отпадни води за град Струмица ќе ги опфаќа градот Струмица, индустријата на град Струмица и најголемите селски населби во општина Струмица кои што гравитираат кон Струмица.